Вие сте со најновата Телма амбуланта и денеска несебично ќе му посетиме внимание на вашето почитувано здравје. Во следните 50-60 минути ќе разгатнеме голем број на теми или пак дилеми кои што се поврзани со умот, со мозокот, со неговото функционирање. Или пак, како сакате, кога имаме здрав ум и мозок, тогаш имаме здрав живот или пак беспрекорно, на некој начин ни се одвиваат нештата онака како што ние сакаме, посакуваме, имаме желба и на крајот на криштата не служи добро здравје. Денеска ќе зборуваме за можните видови за тренинг на мозокот или пак кои се најдобрите начини за истиот да го одржуваме во една топ, солидна, активна кондиција. Затоа што кога имаме активиран мозок, тогаш имаме и многу пропратни нешта кои следствено си доаѓаат, многу спонтано и истите се крајно позитивни, пред се за самата индивидуа, за човекот индивидуално, а кога индивидуален човек е среќен самиот со себе, тогаш тој здрачи и со среќа и со позитивна енергија. Но настрана сето тоа, да не филозофирам многу на самиот почеток на денешната Телма амбуланта, за видовите на тренинг на мозокот, денеска во продолжение зборувам со господинот Фики Гаспар, психолог од Центарот за психофизичко здравје Гаспар. Добар ден, добро дојдовте во Телма амбуланта. Благодарам за поканата. Поздрав до гледачите. Во делот на представувањето или пак во објаснувањето на најавата, претпоставувам дека горе доле тоа што го кажав, се согласувате. Да, потполно се согласувам со тоа што го кажавте. Исто така ја знам дека е многу битно да се тренира мозокот на некој начин и да се држи во добра состојба, за разлика дали се работи нормално за органскиот дел или за електрохемискиот дел каде што поминуваат дразбите ни синапсите за одредени состојби, така да дефинитивно е еден од побитните органи да бидат баш во беспрекорна состојба за да може да и другиот дел од телото да функционира соодветно. Да. Од психолошка гледна точка или пак ете не знам од ваше искуство, како вие го дефинирате или пак би дале една од свој агол лична карта за мозокот како дел од човековиот организам, општо како дел, не како дел од нервниот систем, да. Меѓутоа општо како едноставно и креативно прикажано, може да кажеме дека е контролната табла на самиот организам или пилотот на се тоа што се случува. Значи сите движења, па и автоматизираниот систем е зависат од, нели, од функцијата на мозокот. Значи мозокот е тој што ни ги праќа дразбите до одредените делови, кога збориме за волеви движења кои ние свесно ги правиме или несвесно автоматизираниот систем кој што, нели, си работи како срцето, како дишењето и сите тие ендокринолошкиот систем. Се е организирано во нашиот мозок, во самиот мозок, затоа и е контролната табла. Овде доаѓаат исто и другите работи кои што не дефинираат нас како и посебно како и личности, нашите креативност, интелигенцијата, можеме да кажеме дека карактерот исто, нели, се лежи во самиот мозок. Да. Една многу силна дилема ми се наметнува, дали ние го му даваме наредби или пак сигнали на мозокот како тој да ни врати фидбек или пак да ни даде и тој некоја своја наредба или пак без ние да го испровоцираме тој самиот реагира, можеби го активираат гените, можеби одреди наследни фактори, можеби не знам што вие ќе ни кажете. Па видете вака, значи има ситуација каде што и тоа е точно. Така да може да се каже дека некогаш ние самите, значи, инсистираме на некоја промена и на нешто да се деси во нашиот организам, но има ситуации кога и мозокот по природен пат, заради тие, како што ги напоменавте, гени и самата природа наша, самостојно се работи во однос на тоа што е најдобро за организмот. Добро. Би сакал малку да споменеме, затоа што најавивме денеска ќе зборуваме за тренингот на мозокот.
какви се видови на тренинг на мозок постојат, како истиот еве се представува, што значи воопшто да се обидеме да го тренираме мозокот, а воедно и да му наметнеме една добра кондиција за да биде во постојано добра форма. Јасно, значи под тренинг на мозокот не се разбира за пумпање на самиот орган, туку се разбира за подобрување на когнитивните способности. Тоа се внимание, помнење, одредено размислување, флуентност на мозокот. Да. Одредени вежби за флуентност е, например, да наброиме неколку животни до 20, најбрзо што можеме, кои што ќе ни дојдат на памет. Брейнсторминг техника, каде што ни доаѓаат различни идеи и сите ги препродуцираме без да мислиме на тоа каков, нели, без да размислуваме логички, туку да ја подобриме креативноста и да се испуштиме на некој начин да ги продуцираме сите тие идеи. Но мнозинството од тренингот се работи на когнитивните, баш тоа внимание, тоа помнење, меморијата, нели, нормално помнењето, меморијата да се подобри. Под тренинг на мозокот се подразбира на тие класични работи, а во последно време, малку поодамна, па еве сега и кај нас, една метода која што се вика неурофидбек, фидбек на мозокот, се работи со видна апаратура која што го тренира мозокот или, така се представува, прави промена во своите мозочни бранови на клиентот, кај нас се клиенти, така да во клиентот ја правиме таа промената со неговото учество и затоа се вика тренинг на мозокот. Да, ќе се навратиме повторно, малку подоцна во разговорот и на таа метода. Тука би сакал да ги поканам и гледачите, почитувани, можете да се вклучите во нашата програма за време на разговорот, доколку имате прашање на темата на која зборуваме со господинот Фики Гаспар, психолог, и видовите или пак начинот за тренирање на мозокот и мозочните кели. Обично, еве, например, од кога или пак кој е најкритичниот период кога би можело да започне одреден процес на затајување на мозокот или пак подзаборавање? Може би, ајде, да не наметнувам такви зборови, меѓутоа да кажеме недоволна кондиција или пак функционалност на мозокот. Видете, реално кога почнува тоа затајување како што го представавме или намалување пат на когнитивните способности, тоа се случува веќе во подоцните години на човекот во неговиот живот, да кажеме некаде после 60, но овие работи многу зависат од ситуацијата во која е човекот. Овие се сепак индивидуални работи, посебно кога се работи за здравјето. Така да можеме да кажеме дека се работи за различно гледање на тоа. Многу зависи и човекот низ каква состојба поминал, дали имал во животот разочарување, дали боледувал од нешто и такви работи, но мнозинството од опаѓање на когнитивните способности почнува веќе во доцниот период од животот, mm-hmm. кога ние веќе стареме и сме во тој процес на старење. Да. Постои ли некој можеби индивидуален начин за постојано да се одржува мозокот во функција, односно да биде активен? Може би постојаното читање, интересот за различни нешта, поставувањето или пак воопшто непрестанувањето со истражувања по одредени теми, наоѓање свој собствени занимаци, хобија, прошетки, шетање, дел од одење во природа, не знам, возење велосипед. Вака, значи, најдобро кажано, мозокот се тренира и се одржува со учење. Mm-hmm. Значи, кога учиме, без разлика дали се работи за класично учење или за некоја хоби, ние што ги имаме, како што вие го представивте, секогаш имаме ситуација со повеќе учење и со повеќе прибирање на информации и подобро искуство, мозокот се задржува во подобра состојба. Да, и да не забораваме дека учење не представува само да земеме книга, па и сеќа ја читаме да научиме нешто, туку постојано учиме и во овој момент и јас и вие учиме одредени нешта преку разговорот. Така, тие што се надградуваат повеќе и што се заинтересирани за одредено напредување во своето знање, без разлика дали е класично од книга или од преку искуство, преку запознавање на нови луѓе, нови работи, имаат во емпириски докажано е дека имаат подобра активност, подобри когнитивни способности,
Тоа можеме да го видиме преку одредени истражувања и преку тестови кои што ги прават психолозите, кои што имаат мерка на образование, каде што се гледа различни скорови. Тие што имаат пониско образование се скоруваат полесно, затоа што нив се очекува пониска когнитивна способност, која што би била нели нормална аритметичка средина, а тие кои што имаат повисоко образование, да кажеме кои што сте стигнале до докторат, магистриум, тие се некои кои што од нив се очекува многу повеќе да можат да продуцират, па и на самите тестови за когнитивни вештини. Така да би можел да кажам дека надградувањето, учењето, без разлика по кој пат учиме, класично или формално или неформално, е секогаш позитивно и најдобро го надградува мозокот. Имаме генерална линија, предлагам да го вклучиме и да го спуштаме неговото прашање. Добар ден. Ало, добар ден. Убав ден, повелите. Ме интересира дали техниката што ја кажа психологот, мислам спомна неурофидбек, дали тоа помага кај напади на паника? Значи, се работи за мојот син. Значи, он има околу 18 години и во последно време пријавува па така, исплашеност од кога треба на испит да се отиде, кога треба, значи, тоа се напади на паника, кои што некогаш се контролираат, некогаш не. Ме интересира дали ова што го спомна психологот, методата како тренинг на мозокот, дали помага во такви случаеви и кај треба да се обратиме? Добро, благодарам за јавувањето. Сега ќе го слушнеме одговорот. Повелите. Благодарам за јавувањето. Значи, малку подоцна ќе зборуваме поубаво за неурофидбекот. Да, точно е дека помага при панични напади и при таа анксиозност која што потекнува од панични напади. Самата метода, кога се работи со неа, се намалуваат тие активни бранови кои што не носат до таа возбудена ситуација, па и до паничен напад. Така да имаме клиенти кај нас кои што доаѓаат, кои што имаат проблеми со, па и музичари, и професори кои што држат говори, кои што имаат проблеми со тоа појавување, јавно говорење, каде што се нормално се чувствувате вознемирено, пошто очекувате. Ама тоа мислам дека е сосема природно, или? Да, тоа е природно, но не смееме да дозволиме тоа да ни прави пречки, да ни прави блокада. При преголема вознемиреност... Може би еднаш, два пати и човек вика и ќе се опушти. Да, еве, да пример, искачањето на телевизија е една од работите која што е за прв пат страшна и доста возбудлива, па луѓето на почеток се доста постегнати и вознемирени, но со после искачањето се почесто и почесто им станува нормална работа. Но имаме ситуации кај клиенти кои што и покрај тоа што еве, искачат често на телевизија. Зависи како ми се помине, се на девака добро да биде. Да, сега е доста пријатно. Али е многу битно за тие што имаат проблеми кои што веќе влегуваат во паничен напад, значи организмот доаѓа во состојба на паника, каде што укажува дека не сака да го прави тоа што го тераме, пример искачањето на телевизија. Со оваа метода може да влијаеме на тоа, да му направиме на мозокот ситуација да не доживува така ситуацијата и да не доаѓа до тие панични напади. Така да ова е доста добро прашање. Да, еве веќе кога гледачката и ја споменува оваа метода, насловена како неурофидбек, па би сакала еве да ја дефинираме, да ја представиме за гледачите да имаат да. Повеќе и представа. Значи, неурофидбекот ни е ЕЕГ, значи метода со која што се очитуваат мозачните бранови. Значи, тоа го имаме ние во сите болници каде што се прави снимањето, но предноста на неурофидбекот е тој повратниот, нели самиот фидбек ни дава, значи повратната врска до клиентот за тоа како му работи мозокот и што треба да се промени. Тука е разликата. Значи, кога седнувате удобно клиентот, му ги поставувате електродите на главата, на одредените центри кои што сакате да ги проверите, тоа е класичното ЕЕГ, го пуштате ЕЕГ-то, ја гледате мозочната активност. Не знам што е ЕЕГ. ЕЕГ е баш тоа, прикачување на електродите на мозокот, значи тие се металните делчиња кои што се стават и гледат како работи. Каде се стават? Во кој дел? Различни центри. Имаме 17 центри на мозокот, значи имаме многу центри, зависно што сакате да видите. Секој центар посебно одсликува? Секој центар, да, одсликува посебно и овде нели мозокот ни е поделен на одредени центри. Па преку тоа гледаме дали имаме некаде потреба да проработиме. А обично вака кој дел вака што осликува? Најчесто ние кога работиме ги ставаме во класични центри C3 и C4 каде што ја гледаме целата состојба на мозокот. C3 каде и C4?
Овде некаде доаѓа, да, овде доаѓа. Тие, значи, работиме доколку нема специфичен проблем, а најчесто клиентите доаѓаат, посебно возрастни луѓе, пошто работиме и со деца, доаѓаат за анксиозно себе, како што кажа гледачката, за панични напади, за одредени состојби кои што нема патологија, значи клиентот нема болест, но заради некоја причина е во состојба каде што не работи баш најсоодветно и треба тоа да се коригира, така да се поставуваат електродите, се отчитува тоа преку самите електроди, се гледа на самиот монитор како работи мозокот и преку представување на вежба на клиентот, на друг собствен монитор кој што тој гледа, гледа преку награда и казна, овде ни доаѓа палвиот рефлекс, значи како би требало да работиме ние со мозокот и тој само учествува во вежбата, но и ние цело време го пратиме и можеме да ги подесуваме тие прагови во однос на неговата работа обично, на мозокот. Какви вежби се? Па, едноставни вежби се. Едноставни, еве, например, имаме редање на мозаика. Тоа најчесто го практикуваат возрастните. При, доколку бараме покачување на алфа, тоа значи релаксираност. Што покачување? Алфа бранот, аха, релаксираност на мозокот. Значи, тоа е состојба која што кога медитираме ја добиваме, висока алфа, над 19 фреквенција алфа, ние у ствари нирвана ефектот. Кога чувствуваме благосостојба на организмот и се чувствуваме доста убаво, пријатно, вон грижи сме. Тоа е еден вид на бран кој ше е измеѓу активноста и измеѓу сонот. Пошто делата бранот, мислам дека знаат гледачите, не е бран за сонот. Висока делата, кога спиеме цврсто, влегуваме чак и во рем фазата. Значи во рем фазата ние сме во длабок сон, каде што нашиот мозок си прави своја слика преку сонот и вие тогаш и човек тешко е да го разбудите. Значи при допир и при движење околу него, кога е западнат во длабок сон, тешко се буди за тоа што... Тоа е најчесто при замор? Имаат различни причини зашто човекот влегува во рем фаза. Некои не успеваат да ја достигнуваат таа рем фаза, некои кои ше имаат поголема активност на мозокот, уопште не влегуваат во тој цврст сон и многу лесно е да ги разбудите. А има некои кои што веднаш влегува во таа рем фаза, но една од причините за влегување во рем фаза е и премореност, да. Каде што мозокот на некој начин, како што викаат, се калибрира. Сам си работи релаксирано, смирено во делта фазата, каде што ги коригира проблемите што ги имал, да кажеме, дента уназад. Алфата, како што кажував, е релаксацијата. И кога се работи на алфата, се пушта мозаикот и сега тој се што треба да направи клиентот е да биде опушта. Да се опушти, да го исчисти стресот и тоа му рефлектира вежбата. Му го праќа тој фидбек. Колку по опуштено тој, колку по ни се покачува алфата на самата апаратура, тој вежбата му покажува дека тој работи добро со тоа што му дава поени и му ја средува слагалицата многу побрзо. Да, интересно вака звучи, веројатно човек треба да дојде и во Центарот за психофизичко здравје Гаспар, па и да се увери за начинот како се одржуваат овие вежби. Добар ден за следниот гледач. Добар ден. Повелете. Поздрав до психологот Фики и до вашата емисија. Благодарим. И сакам да го прашам психологот каде може да се најде Гаспар Центарот и кои се услуги ги нуди Гаспар психофизичкото здравје. Добро. Благодарам за јавувањето. Фики. Ние се наоѓаме во Козле, можете слободно да не најдете, имаме и веб страна и телефонски број оставени се. Во однос на услугите имаме повеќе услуги. Во Козле каде, кај завод негде? Во Козле се наоѓаме кај Канела. Аха, да не правиме реклами за други. Да не правиме реклами, да. Така да, близко до заводот, малку погоре сме, ќе не најдат. Гледачите, доколку се заинтересирани, ќе не најдат. Не има и на повеќе реклами, има и телефонски број оставено, не е проблем. Во однос на услугите, праша човекот, значи имаме повеќе услуги, имаме услуги за деца, како дефектолог, логопед, имаме психотерапија исто, која што е комплементарна на неурофидбекот, значи работи заедно, физиотерапија имаме, квантна медицина, широк спектар, така да гледачите, доколку се заинтересирани, ќе се јават, ќе им се објасни кои услуги ги даваме. Да, ајде да го вклучиме и следниот гледач. Добар ден.
Добар ден, имаме ли некој на линија? Имам, ја сум на телефон, можам се да зборам со вас. Повелете господина во програма сте. Сега слушай, јас сум човек од 70-на година и живеам не во Скопје, туку во Гевгелија, да кажам, не? Далеко сум, а живеам сам. Пензионер сум, не, живеам сам, бев многу, 45 години бев во Западот. Добро. И сега фамилијата ми остана и се растури мојата фамилија после 40 години. Многу се плашам од деменција, го викаат во Западот. Од деменција? Не, така, мислам сега, како, да, што треба да правам, како да го тренирам мозокот и како, мислам, се хранам здраво. Дали помага пешачењето, дали помагаат некои физички работи, а јас исто многу читам, дали новини, илустрирани работи читам, цел живот читам, некако се усекам оти, още сум здрав, па многу се плашам од деменција, живеам сам тука и на крај, и да не ми се деси нешто, да само чисто радознало, да им помогам да ми кажеш некој тип да можам да преживеам уште брзо. Ја разбравме, господине, вашата состојба. Ви благодарам за јавувањето. Секој ни живот поминува низ разни предизвици, препреки, така, начин така, на живење и секој си има, да, свој потешкоти. Мозокот е тука за... Јас би му кажал вака на господина да не се секира. Значи, клиентите кои што доаѓаат со деменција не се свесни ни за ориентација, ни за простор, ни па може да се јават во телевизија и да прашаат како да го тренираат мозокот, така да на 71 годишна возраст, мислам, така кажа човекот, не би се плашил во негова состојба дека има знаци на деменција, но знаците на деменција се покажуваат зависно тоа. Овде има повеќе сфери, но најмногу при помнењето и ориентацијата е исто, како што кажав. Значи, просторната ориентација, едноставно некојаш забораваат каде се, забораваат каде тргнале да појдат. Така да, за тие работи се има скрининг техники кои што ги прават психолозите, посебно невропсихолозите. Тоа е нивна бранша, каде што они можат да видат точно дали има деменција со тестови и доколку има, до кој степен е дојдена деменцијата. Така да, доколку го интересира господинот, може да си го праша својот лекар, матичен лекар, да му препорача некој психолог, дали на државно, дали на приватно, каде што ќе иде, ќе го направи тој тест и ќе види до која состојба, но вака кажано преку разговор што го слушнавме, мислам дека господинот е... Како вие од психолошка гледна точка ја дефинирате деменцијата? Па деменцијата е сушење на кората на мозокот, значи... Од што? Има фактори различни, сега точно да се каже, и не можеш баш да дефинираш, кај секој клиент е различно, но многу зависи, некоја се генетски, некоја се надворешни фактори. Битно е тоа дека веднаш кога се работи за деменција, веднаш и самите роднини на клиентот или на човекот кој што ги покажува знаците на деменцијата, може да увидат дека когнитивните способности се опаднати. Значи, посебно помнењето, вниманието, некогаш и ориентацијата, тие што имаат потешка деменција, знаат и да се изгубат последните неколку години од животот и не ги памтат. Зависи до каква, за каква деменција станува, кој степен на деменција, но тоа е сепак нешто кое што кај нас не е специјалност. Туку клиентите кои што доаѓаат кај нас за деменција, можеме, доколку е блага деменција, да работиме со неурофидбек методата, но доколку не, доколку се работи за потежок вид на деменција, препраќаме кај колеги кои што специфично работат со таа деменција и овде прават, нели, покрај скрининг техниките, имаат и рехабилитација кои што тие ја вршат, до кој степен можат на клиентот да му помогнат. Пред малку споменавте во интерес на прашањето на гледачот за тоа какви се услуги се вршат во Центарот за психофизичко здравје Гаспар. Кои од сите тие услуги се нај можеби барани, најпосетени и што е она што најмногу им треба на луѓето? Па вака, тоа е интересно со оглед на тоа што неурофидбекот е најбаран, но неурофидбекот е ситуација во која што може да се најдат
Секој клиент може да се најде, затоа што овде не морате вие да имате одреден проблем. Може за неурофидбекот да дојдете чисто и за подобрување на активноста. Да. Доаѓаат и деца кои што работат за исто, за да бидат подобри во училиште. А што ќе ми фали? И да сте во фул соцеба, зашто да не? Да, можете да дојдете за да го намалиме стресот. Да. Пример, стрес на работа. Да се релаксирате. Можете да дојдете за концентрација, фокус, внимание, доколку сакате. Има луѓе што сакаат на постари години да почнат со дополнително образование, втор факултет. Така да за нив е убаво исто, чисто малку да се спремат. А и многу обврски, на... знаете, не знам, работа, дома, работа, дома, своје, фамилија, да, се си има свој терет, обврски, да. Добро е кога постојат и вакви центри, добро, како вашиот за едно добро релаксирање. Да. И... Така да неурофидбекот би кажал дека има најголем интерес. Неурофидбек. Да, неурофидбекот. Во однос на другите, дефектологот, логопедот, тие се сепак за поспецифични работи, значи за логопедските проблеми, говорните проблеми, најчесто кај децата, имаме и некои возрастни што ни доаѓаат со потечи. Еве, вака вие од психолошка гледна точка, ќе ви дојде, например, еве, одредена индивидуа, еве било кој, ќе дојде и дали вие ја одредувате методата по која би се правил одреден третман и на кој начин еве воспоставувате, не е тоа диагноза, меѓутоа начин еве што би се правело, дали неурофидбек или пак нешто друго, кои може би вежби при правење на неурофидбек, што е што еве, која е вашата работа, како вие ги гледате? Кога ќе дојде клиент во центарот, прво се зема анамнеза. Прво гледаме дали нормално е дете или е возрасен. Доколку е возрасен и доколку е свесен за ситуацијата, знае каде дошол, знае, има некоја идеја зашто дошол. Шо прави? Се разговара со него, се зема анамнеза, значи се проверува дали боледувал нешто, кои се симптомите кои што сака да ги коригираме, дали има... Најчесто луѓето кои што доаѓаат кај нас веднаш знаат што сака да се промени, доаѓаат и кажуваат, например, се чувствувам анксиозно, имам панични напади, еве како, мислам, гледачка или господинот, не е битно, битно знаат за што сака да променат кај себе. И ние на тоа пристапуваме така, пример, ако дојде за анксиозност, разговарам со нив, увидувам дали има потреба да се види со психотерапевт, доколку се работи за тежок период кој што го поминува во животот, како се снаоѓа со тој тежок период, дали причината од тој тежок период му прави проблеми во личноста и од овде е настаната анксиозната состојба и нормално се прави таа, како што кажавте, снимање или диагноза на неурофидбекот да видиме дали се во баланс мозачните брани. Доколку не се во баланс, му се дава протокол кој што ќе ги донесе тие мозачни бранови во баланс, а психотерапевтот исто прави разговор со него кој што трае околу 70 минути и пробува да види кои процеси треба да се отворат, на што треба да се коригира. Тоа се прави низ вежби? Психотерапевтот е класичен разговор. Тоа е гештал методата, каде што седнувате еден наспроти друг и се разговара за се отвараат одредени процеси кои што го донесле клиентот во состојбата во која што е. Реално на психотерапија доаѓаат клиенти кои што немаат некој си проблем, но чисто сакаат да се отворат, имаат нешто што сакаат да си кажат. Тоа е сега во последно време се по како да ви кажам тренте на некој начин, значи, каде што имаш свој психолог другар. Да, си имаш, да, си имаш психотерапевт баш како на страна што е. Знаат дека кога ќе доат има тотална дискретност, значи тоа што се разговара. Мислите во странство? Да, во странство. Кога ќе дојдат, знаат дека дискретноста во центарот е многу важна работа, дека тоа што ќе го кажат останува само со човекот што го кажале и дека се работи нели етички се гледа према тоа дека нема споделување на никакви информации, па и низ вработените. Јас кога го работам неурофидбек од колегата кога ја прави психотерапијата, ние сепак не си разменуваме доколку клиентот не сака ние да си ги размениме тие информации еден за друг. Останува запечатено таму каде што е кажано. Останува доколку не со согласност на клиентот заради подобрување, нели, заедна со работка, не клиентот не одобри ние да ги замениме нашето, нели, искуство со самиот клиент за да му помогнеме повеќе. Да. Кога доаѓаат деца се разговара со родителите,
па и преко самото дете, доколку е дете со посебни потреби, може да се види дали има потреба да го види дефектологот или логопедот. Самите они си взимаат анамнеза преко одредени вежби кои ще ги прават, фина моторика, груба моторика, да, јазични вежби, и веднаш се увидува до каква состојба е детето, на кој развоен стадиум е и дали има потреба да се работи кај нас и колку би било напредокот доколку работи со нас. Тоа е исто многу битно, да им се даде одредена план и програма и што очекуваме, пример, ако работат 2 месеци кај нас. За 2 месеци може да направат 20 третмани. Во тие 20 третмани очекуваме тоа и тоа да биде променето, подобрено или средено, одреден проблем. Така да, кога ќе се земе анамнезата кај децата, дефектологот може да ме викне мене и да ми каже за ова дете, јас мислам дека не е лошо да помине една терапија неурофидбек, каде што гледам дека е хиперактивно, мислам дека најдобро ќе биде прво да оди преку неурофидбек, да се смири хиперактивноста, па да почнам јас да го работам со одредени вежби, пошто тие вежби си бараат и концентрација, внимание, да, учество во самата работа. Ајде да ги слушнеме гледачите. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете. Сакам да го прашам, значи, вашиот Густин. Јас сум, значи, жена од 45 години и моментално полагам за возачки испит и сум во некоја голема паника, значи правам грешки катастрофални. Дали може некако да се смири таа моја, значи, паничен стрес што во собраќиот, дали тоа ваше, мислам, нивната ординација тоа го опфаќа и дали може да се дојде и да се разговара на оваа тема? Па да, предпоставам дека може. Значи проблем е паника во собраќиот. Добро, благодариме се за вањето. Вака, значи обично кога, пошто се работи за возачки испит, на госпогијата сигурно и е прилично битно да го помине тој возачки испит. Од ова ситуација потекнуваат тие очекувања, а очекувањата ни прават состојба кај нас каде што нешто ни е битно, ни е важно и се нашиот организам се насочува, посебно мозокот се возбудува на таа помисла, дека ќе дојде во ситуација да биде истестиран, како ќе помине, да не случајно падне. Самото покачување овде на вознемиреноста, а тоа се гледа преку брановите бета-2, што ги викаме. Тоа е поради несигурност? Не е поради несигурност, тоа е поради високо очекување и потреба да се заврши таа работа и мозокот влегува веднаш, го става организмот во ајде сега мораме да бидеме многу активни за да го средиме најдобро што можеме ова. Но некогаш таа покачена активност знае да ја направи блокадата. Значи, ако сте сигурно и гледачката има заприметено, некогаш ако вози самостојно, пошто веќе знае да вози, чим дошла до возачки испит, ако проба самостојно или со својот тренер, она си вози сосема добро, но кога ќе дојде, кога треба да комисијата да влезе во колата, се вознемирува многу и правиме глупи грешки. Mm-hmm. Е тука е таа вознемиреността на организмот кој што ја потикнува мозокот, тој не насочува многу на целата работа, но грешките потекнуваат затоа што многу често го шетаме вниманието од една на друга работа заради таа покачена активност и затоа се прават и грешките. Овде е ситуацијата каде што треба самата да си влијае на смирување, на релаксирање, да се опушти најмногу што може пред да влезе во автомобилот, да ја смири, да го смири мозокот или да ја покачи со медитација алфата. И кога ќе влезе, ќе види дека многу посмирена и ќе прави помалку грешки, така да тоа се достигнува на тој начин. Ние со апаратурата исто би можеле да го коригираме тоа, но кога се работи за таков специфична работа, знаеме од што потекнува. Да. Дали имаме друг гледач на линија? Ако имаме, ќе го вклучиме во програма. Добар ден. Режија. Повелете. Ве молам. Повелите, во програма сте? Ајде, со Паркинс работиме ли? Господине, добар ден, повелите, во програма сте? Со Паркинс работиме ли? Ако можете по-конкретно да прашате нешто, инако Паркинс е широк поим и е нешто кое што најчесто се остава на доктори специјалисти за таа работа,
но имаме ние некои работи со неурофидбекот, кога се работи за да кажеме лесна или почетна форма каде што влијаеме во однос на релаксација и на... Да видиме дали имаме нешто по-конкретно. Веројатно и визи. Кога е диагноза Паркинс? Добро. Ви благодарам за јавањето. Еве, бија, од ваша гледна точка. Би оставиле Паркинсонсон, би оставиле на специјалистите кои што работат со тоа. Тие сепак се тешки ситуации. Не знам господинот во која состојба е со Паркинсонс, но такви работи се оставаат на специјалистите. И доколку специјалистот го насочи клиентот да дојде кај нас и да работи по одреден протокол, тогаш ние со комуникација со специјалистот почнуваме одреден процес, но сепак тие личности ги препраќаме со тоа ситуација, ги препраќаме кај специјалист кој што е посоодветен за нивната состојба. Добро, дали имаме друг гледач? Ако имаме, можеме да го вклучиме во програма. Добар ден! Добар ден. Повелите. Го слушав докторот и едно прашање да поставам. Психолог сум 70 години, не сум во ситуација да заборавам, али се дешава име некој да заборавам и така дали. Ме интересира. Многу лекари дават некои суплементи, као био, као... Дали тоа помага и дали треба пред време, мислам, еден период да се земе пред да човек дојде во ситуација да стварно заборава. Добро, убаво прашање. Благодариме за јавувањето. Дали превенцијата е добра? Да, добро е да се користат. Добро е да се користат, посебно ако се на природна состојба, значи на природна база што се вика. Добро е да се користат затоа што тие се одредени суплементи, па и витамини кои што го хранат мозокот, го хранат органскиот дел и помагаат во ситуации, помагаат посебно кај постари лица како госпоѓето на 70 години, но нормално е во таа состојба и по некој име и да се заборави. Важно е да се гледа да бидат на природна база, така? Да, битно е. Подобро е да се на природна база. Некогаш се, нели, нормално е да бидат и синтетички, хемиски, но подобро е да се на природна база. Значи, добро е да се взимаат превентивно. Да. Тие се сите... Според пропишаната метода на кој начин се взимаат. Да, тоа мора доктор да им препише и тој најдобро си регулира доктор. Па не знам дали одат тие без рецепт. Може да одат и така. Мислам дека одат. Да, тие што се суплементите одат и без рецепт, но сепак докторот или фармацевтот е тој што ќе ви каже за вашата возраст и тежина колку да треба да се примат дневно, месечно, да. Така. Добар ден за следниот гледач. Ало, добар ден. Повелете. Поздрав до водителот и до вашиот психолог. Поздрав. Сакам да го прашам, нешто ме интересира. Со таа метода тренинг на мозокот, мене ми се случила два пати годишно, може три пати, да ме нападнат некои мисли, така некои секирачи, едноставно некој ќе ме изнервира и не можам да спијам ноќе. И сега, дали со тој тренинг ќе успеам, сакам да го одделам, да речеме, таа мисла да ја тргнам од глава, да мислам на нешто убаво, на Гоце водител што е толку забавен, позитивен, ама пак ме нападја она негативната мисла, зошто ова вака ми направи, зошто ме повредија, некој глупости без везе. И сега, со вашата метода не ве сватив убаво, значи не можам толку да продрам длабоко во вашата наука, значи дали вие у ствари ќе успеете на мојот мозок да му некако како јога ли тоа е нешто, за да јас можам да направам таква контрола, да не обрнувам внимание, да речеме, да не ме повредуваат. Нешто од тој смисол ме интересира, дали психолошки или со таа метода што кажувате тренингот. Баш ме интересира да ме објасните. Благодарам многу. Благодариме за јавувањето. Да, со оваа метода можеме да го фатиме тој дел на мозокот, кој се активира кај госпоѓата за да и е вбитно тој да ги чувствува тие, нели, непријатни ситуации кои што ги чувствува. Значи, на тој начин, самите ние ќе го контролираме мозокот, нешто така му доаѓа? Ние ќе го контролираме состојбата на организмот кој што ја предизвикува мозокот. Да, затоа што велите, гледате гледачката, вели, сакам да мислам нешто убаво, таман ќе мислам на нешто убаво, некако само ми доаѓа да мислам нешто друго. Ме навраќа, да. Значи, тоа е тоа што можеме да направиме, да ја подобриме алфата, да ја ставиме благосостојбата и кај гледачката да не се појавува тоа таа потреба да мисли на негативните работи
и да мисли на било какво искуство негативно што го имал и да не ја задира толку, да не допира до неа. Исто овде се препорачува и разговор со психотерапевт, да може преку свесна работа, преку разговор да го надмине тој процес, да го отвори и да го реши што е тоа кое што не може да го помине до овој степен, кој што се уште ја мачи, а веќе е поминато, како што разбрав, нешто во минатото се случило, некое негативно искуство кое што го има и се уште се навраќа на тоа. Па, да, не знае човек, некогаш може и постојано да се соочуваме, де се убави, де се неубави нешта. Постои ли одредена формула да се фокусираме и да бидеме посетени конкретно многу повеќе или 90% од случувањата, да се обидеме да го насочиме мозокот да истите бидат кон позитивни нешта, а сакаме или не сакаме се случуваат и неубави нешта, така. Тие некако да се обидеме да бидат во некоја фиока позади нас, кога ете тековно се соочуваме, да, но да знаеме многу умешно да ги избалансираме, да ги доведеме до ситуација на маргинализација или пак некаде да ги ставиме настрана, повторно да бидеме насочени кон позитивните нешта и во нив и во темните да се обидеме да ја гледаме светлата точка, затоа што во сите негативни нешта има и одредена позитивна светлина која може да биде и ете како поука за немногу нешта. Јасно, значи најдобар совет кој што може да се даде и кој што го даваат психолозите е насочување кон сегашноста. Голем број од луѓето имаат проблем кои што се насочени или на минатото, или на иднината. Да. На минатото за тоа што се незадоволни од некои избори што ги имале, се незадоволни од некои односи што ги нарушиле, од нешто што им се случило, не живеат во сегашноста, не можат да го видат убавината на денот, но имаме и ситуација во иднината кога се насочени, кога гледаат само нешто да завршат денес за утрото да биде подобро. Исто и тоа е проблем кој што настанува и кој што едноставно среќата на гледачите ја губат среќата самите клиенти и луѓето кои што не се насочени во сегашност. Значи, насочувањето на сегашноста е најголемиот фактор за ние да бидеме срекни, да го живееме денес денот и да бидеме насочени кон тој ден. И позитивните, па и негативните работи, затоа што доколку имаме само позитивни, нема да ја знаеме нивната убавина, нели? Мора да има контраст во животот. Да, секогаш. Да видиме што е негативно, за да знаеме колку е добро позитивното. Да. Некако се ближиме и кон крајот на денешната емисија. Би сакал малку еве збор два да кажеме и за да упатиме совет до нашите гледачи за тоа, не знам кој е на добриот начин пред се си помогнат самите себе си, а доколку не успеат во тоа, тука е и Центарот за психофизичко здравје Гаспар, кој несебично има одлични, да, добри услови и може да им биде само од полза на гледачите. Јасно. Значи, совет е кога ќе се почувствуваат дека имаат одреден проблем, да не се кријат, да не се стегат, да можат слободно да исконтактираат, да се отворат, да кажат дека имат одреден проблем. Затоа што знаете како викаат, 50% е решен проблемот ако признаеме дека го имаме, да, и ако увидиме дека постои. После тоа, има начини со споделување на проблемот, се доаѓа па и до луѓе како нашо работа тоа, па и со пријатели кои ќе го споделат, се гледа одреден начин, некој се нашол во иста состојба, па си го решил проблемот на одреден начин, си помогнал на одреден начин, така да дефинитивно да не посебно менталното здравје, да не го трагаат на страна, затоа исто како физичкото е многу битно. И да не си го чуваат мозокот за понатаму. И да не си го чуваат, да си го користат моментално. Да затоа што со користењето е се поактивен, е во подобра, посолидна, активна, не знам, состојба, во подобра кондиција и многу подобро донесува и решава за фитнес. И сите тие хобија што ги имаат, како учење на нов јазик, како спортување, одредени работи, да ги прават денес. Да не ги оставаат за утре или за другиот месец, за другата година, туку да ги прават денес, да си одвојат време, тоа мислам дека е најдобриот совет. Доколку се работи за нешто посериозно, некој потежок проблем, слободно може да ни исконтактираат. Доколку се работи за ситуација која што ние можеме да помогнеме, секако ќе помогнеме, доколку не ќе
ги пренасочиме на одредено место кај што може да им помогнат. Супер. Денеска со психологот господинот Фики Гаспар зборувавме за видовите на тренинг на мозокот и за сето она што е најдобро за да го одржувате мозокот во ваша фул состојба или пак во солидна кондиција. Инаку Фики Гаспар е психолог од Центарот за психофизичко здравје. Исто така. Гаспар, ми беше супер, мило, чест, задоволство. Благодарам за поканата уште еднаш. Поздрав до гледачите. Се гледаме во некоја следна прилика. Се гледаме во наредна прилика. Не ви се високи цените тамо, така? Не. Да, се јават, ќе прашат. Не се високи, не се сегираат. Благодарам за гостувањето, а вие почитувани, не заборавајте, чувајте си го здравјето, мислете, користете го вашиот ум во многу правилни и позитивни цели. И нормално, останете на Телма.